Од следната сезона доаѓаат промени во првата, втората, но и третата македонска фудбалска лига. Ќе биде вистински предизвик да се избори опстанокот во втората лига во следната сезона 2025-2026, затоа што дури пет екипи директно ќе испаднат од втората лига во трета лига, односно екипите од 16-тото до 12-тото место, а пак екипите од 11-тото до деветото место ќе играат бараж за опстанок во втора лига. Ваквото драстично испаѓање доаѓа поради кратењето на лигата за од сезона 2026-2027, кога втората лига наместо 16 ќе брои 14 екипи, а пак првата лига наместо 12 екипи ќе брои 10 екипи. Од сезона 2026-2027 од првата лига ќе испадне само последно пласираната 10 екипа, а пак деветата и осмата екипа ќе играат бараж за опстанок во прва лига. Во однос на тоа што во иднина од втора лига ќе испаѓаат директно последните три екипи, односно од 14-тото до 12-тото место, а баражот за опстанок во втора лига ќе биде минато. Тоа ќе значи дека од сезона 2026-2027 третата македонска фудбалска лига, наместо како досега пет региони, ќе брои шест региони. Па според таков систем на натпреварување, шампионите во шесте региони на трета лига меѓусебно ќе играат бараж за влез во втора лига, што победниците би биле нови второлигаши, а поразените ќе останат одново во трета лига.